Како што сте запознаени, што тука ја завршува мојата дводневна официјална посета на Скопје. Ова е втора посета од како бев именувана и навистина ми е драго што имам уште една можност да работам со граѓанското општество и со властите тука во Македонија. Вчера, како што веројатно забележавте, се сретнав со премиерот Никола Груевски, а се сретнав и со министерот за информатичко општество и администрација Иво Ивановски. Разговаравме за спроведувањето на неодамна усвоените закони за медиуми, за реформата на јавниот радиодифузен сервис, законодавството за клевета и кампањите и огласувањето од страна на јавните институции. Во однос на неодамна усвоените закони за медиуми, мојата оценка е дека тие сега се многу добри закони. Експертите од мојата канцеларија имаа одлична соработка со властите при подготовката на овие закони и јас го поздравувам тоа што најголемиот дел од нашите материјални забелешки беа вградени. Сега влегуваме во една многу важна фаза, а тоа е фазата која ќе ни даде можност на вистина да го видиме ефектот на овие закони, а тоа е спроведувањето. Спроведувањето е нешто што ќе им даде можност на сите да ги оценат ефектите и да видат дали со ова ќе се подобри состојбата со слободата на медиумите во земјата. Не треба да се каже дека мојата канцеларија ќе продолжи да го следи овој процес одблиску. Најважната работа е законите да се спроведуваат на начин со кој што ќе се промовира медиумската независност, ќе обезбедат плурализам на мислењата и да бидат инклузивни. Инклузивност значи да се слушне гласот на сите засегнати страни. Јас сум подготвена да го поддржам овој процес и одблизу ќе го нагледувам. Разговарав и за спроведувањето на законите со представниците на медиумската заедница. Позитивно е тоа што медиумската заедница беше консултирана и зеде учество во подготовката на овие закони. Целосното учество е единствениот начин да се подобри медиумското опкружување, без разлика колку е тоа тешко. Во однос на јавниот радиодифузен сервис, разбирам дека процесот на реформи што тука започнува и подготвена сум да поведам мојата помош, финансиска, но и со експертиза на мојата канцеларија во поддршката на овој процес и активно да учествувам, обидувајќи се да надминеме одредени проблеми. Во моите состаноци со премиерот Груевски и министерот Ивановски го покренав и прашањето на клеветата. Веројатно се сеќавате дека го поздравив тоа што Македонија ја декриминализираше клеветата како една од земјите која е предводник во оваа област. Но она што го имаме, иако декриминализација беше позитивен чекор кој го поздравив, она што денес се гледа е голем број случаи каде казните можат да предизвикаат одредени медиуми да се соочат со медиумско уништување. Ова е нешто што мора да се смени и мора да се смени веднаш. Ова може да го доведе во опасност плурализмот на медиумите и нешто мора да се направи тоа да се спречи. Ние сме подготвени да помогнеме во овој процес исто така. Уште едно прашање за кое што го покренав, а веќе го спомнав, тоа се кампањите и огласувањето од страна на јавните органи. Проблемот на дистрибуирање на овие средства и недостатокот на транспарентност. Ова може за некој да создаде проблем со преголема зависност на јавни средства, а за други ова може да биде област каде што е потребна поголема транспарентност и подобрување што е можно побрзо. Веднаш, што се однесува до моите состаноци со медиумската заедница и нивните представници, јас сум многу загрижена. Има сериозен недостаток на солидарност и единство кога се работи за прашања од заеднички интерес. Ќе бидам отворена кога зборувам, значи јас не барам и не размислувам за тоа дека морате да се сакате, но мора да најдете заедничка основа да се осврнете на прашањата кои ќе бидат од полза на сите вас. Јас сум подготвена со мојот тим да помогнам, но мислам дека единствените кои можат да го решат овој проблем се луѓето и новинарската заедница во Македонија. Ова мора да се смени и целосно учество на сите е единствен начин да се подобри окружувањето на медиумите. Важен чекор е да се работи заеднички на едно функционално саморегулирачко тело и систем за печатените и интернет медиумите. Веќе реков дека со мојот тим
сум подготвена наскоро да се вратам да работам во оформирањето на ова саморегулирачко тело. Со нетрпение очекувам на неговото формирање и ние исто така ќе понудиме многу можности за подобрување во овој процес. На крајот и најважно и лично за мене е мојата посета на Томислав Кежаровски. Тоа се случи вчера. Како што знаете, неговиот случај неколку пати го имам покренато до сега. И задоволна сум што тоа резултираше што Томислав е сега со своето семејство. Драго ми е што можев да го посетам во неговиот дом, каде тој сега ја очекува апелацијската постапка. Мене ми изгледаше добро и навистина е среќен што е со своето семејство и навистина сум многу благодарна што мојата посета ја овозможија властите. Нема потреба да кажам дека ќе продолжам одблиску да го следам неговиот случај. Уште едно прашање што мислам дека е интересно за медиумската заедница во оваа земја е дека добив поддршка од властите да ја организирам најголемата конференција во Југоисточна Европа овде во Скопје во септември. Ќе доведеме колеги од поранешните југословенските држави, од Албанија и се очекуваме дека ќе можеме да разговараме за проблеми кои што се важни, да размениме искуства и да понудиме најдобри практики за прашањата кои што се заеднички за целиот регион, бидејќи секогаш велам дека ние имаме заеднички болести во кога се работи за медиумските слободи и можеби е најдобро да им се осврнеме на едно место и истовремено. И од вас ќе слушнеме кои се предлозите за темите, кои да бидат говорниците и со нетрпение очекувам да ве видам ако не предходно, барем во септември. Повторно се сретнам со вас.